Здружение на пензионери Штип постои од 1946 година, како најстара организирана категорија во Македонија, со седиште токму во Штип. Вкупно на општина Штип и Карбенци има 9400 старосни пензионери и над 1000 инвалидски пензионери. Со активна улога во случувањата во општината и претставува сопствено катче за дружење на пензионерите. Условите кои треба да се исполнат при примање во ова здружение се: лицето треба да има ниски примања и добра здравствена состојба. Условите за пензионер да биде примен во една од гарсонерите на Здружението на пензионери Штип се согласно Правилникот за стамбени односи, каде се пропишани сите критериуми, а од кои основен е прво да биде пензионер, да има ниски примања, да е во добра здравствена состојба и други дополнителни критериуми кои ги утврдува Комисијата за стамбени односи. Пензионерскиот дом е од отворен тип. Им нудиме згрижување во свои сопствени простори, но исто така се функционира како семејство и сите други бенефити кои следуваат се во согласност со Правилникот за стамбени односи. Во врска со глобалната пандемија со COVID-19 што го обиколи светот, ја допре и оваа категорија на граѓани. Па какви се условите на работење и организирање на активностите? Во врска со минатата година, ние како здружение по објавување на пандемијата презедовме повеќе мерки со цел да ги заштитиме пензионерите, пред се почнувајќи од изработка на заштитни маски, потоа набавка на дезинфекционни средства за сите станари кои се сместени во нашиот пензионерски дом, како и редовна контрола и посета на здравствени работници. Бидејќи пандемијата продолжи, ги намаливме активностите на Здружението, организиравме само минимални состаноци или видувања, се со намера што помалку контакти и помалку дружење на самите пензионери. На крајот на годината на сите пензионери поделивме бесплатно заштитни маски, како и други средства и опрема за нивна заштита. Еве кои се плановите за 2021 година, изјавува Митков. Во минатата година се тоа беше минимизирано, додека за оваа година, согласно протоколите кои ќе се одвиваат и движење на пандемијата, така ќе постапува и Здружението на пензионери од Штип. Се надеваат и за отварање на пензионерските клубови, кои вкупно ги има осум на подрачјето на општина Штип.